Започна поставувањето на асфалтна подлога на улицата Карпошово востание во населбата Усова чешма во Кочани. На истата претходно се изградија потпорни зидови и се постави фекална канализација во должина од 270 метри. Откако тоа е завршено, деновиве механизацијата започна со завршна фаза поставување на асфалтниот слој. Се работи за улица чија изведба е мощне сложена и тешка за изведба од повеќе аспекти, но надминати се комплицираните проблеми во канализирањето на отпадните и атмосферските води, при што е водено сметка да се одговори на конкретните потреби на жителите од оваа улица. Инаку, Карпошово востание е една од осумте улици што се градат со средства од буџетот на општина Кочани за тековната година. Веќе се асфалтирани улиците 7 септември, Кракот 2 од Искра и од 9 мај. Подготовки за асфалтирање се одвиваат и на крак од улицата Крум Вранински и Васил Главинов, а на Борис Ефтимов се гради потпорен зид. За изградба е планиран и крак на улицата 565 во Лесна индустрија.